Почитувани, 2 години Петре Шилегов, 2 години измами, 2 години неработа и неспособност, 2 години Скопје стои во место. Се наоѓаме на крајот на булеварот Илинден, сообраќајница за која Петре Шилегов вети продолжување кон општина Ѓорче Петров со нов мост преку Вардар. Петре Шилегов е 2 години градоначалник, а најавениот проект продолжување на Илинденска со нов мост преку Вардар остана само празно слово во партиската програма. Шилегов помина 2 години како градоначалник, но наместо нов мост преку Вардар во Ѓорче и продолжување на Илинденска, тој си изгради викендица во Маврово. Скопјани се излажани и изманипулирани од Петре Шилегов и СДСМ. Лагите на Шилегов излегоа на виделина. 2 години нема кружен тек кај Мавровка кој го вети. Ги нема ветените нови паркови. Нема продолжување на Словенечка. Нема пешачки мост преку аеродром и Гази Баба. Го нема ниту ветениот чист воздух. Нема ниту пешачка зона на кеот на Вардар кај ГТЦ. Ја нема ветената реконструкција на две средни училишта, Лазар Танев и Кочо Рацин, кои и понатаму функционираат во бараки. Нема нова универзална сала, нема решение за кучињата скитници, ниту за сообраќајниот хаос. Но затоа има шминка и криминал. Најголемиот криминал е со продажбата на градска куќа, каде однапред се знае купувачот и зградата која Петре ја таксал, само не се знае провизијата на овој бомбона бизнис на Петре Шилегов. Лагите, криминалот и неработата се неговата главна одлика. Шилегов е неспособен да работи и да реализира проекти. Скопје мора да сврти нов лист, а Шилегов мора да си замине. Време е за обнова Македонија со ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.